Украинскиот актер Володимир Зеленски постигна слава играјќи председател во телевизиско шоу, кој се емитува на канал во собственост на човек кој ја поддржува неговата вистинска председателска кампања. Милиардерот Ихор Коломојски му дава обезбедување, адвокати и возила на Зеленски. Неговиот телохранител го придружува Зеленски за време на кампањата. Автомобилот што Зеленски го користи е собственост на една од компаниите на Коломојски. И адвокатот на Коломојски сега работи за кампањата на Зеленски. Кога резултатите од првиот круг на изборите станаа јасни на 31 март, председателот Петро Порошенко не ги штетеше критиките. Доля вже так розпорядилася, що звела мене в другому турі, і я не соромлюся це казати, звела мене з маріонеткою Коломойського. Коломојски му е непријател на Порошенко, еден од најбогатите луѓе во Украина, со фирми во секторот за метали, нафта и медиуми. Тој ја формира Приватбанк во 90-тите години, која брзо стана една од најголемите финансиски институции во Украина. Но во 2016 година владата на Порошенко ја презеде контролата врз банката, тврдејќи дека биле проневерени милиарди долари. Самиот Коломојски накратко имаше јавна функција како гувернер на неговиот регион Днепропетровск во 2014 година. Тоа беше кратко време откако масовните протести го соборија председателот на Украина, прорускиот Виктор Јануковиќ. Но раз мы идем в Европу, мы хотим, чтобы все реформы, которые должны произойти в стране, они должны соответствовать. Мы должны в результате этих реформ получить страну законодательной, административной базой, такая, как действует в европейских странах. За неколку месеци тој помагаше во финансирањето на волонтерските деници за борба против сепаратистите поддржани од Русија, кои ја презедоа контролата во околните региони на источна Украина. Тој помагаше во спречувањето да напредуваат во неговиот регион, но критичарите посочија дека тој исто така градел приватна војска. Коломојски продолжи со своите деловни активности, а подоцна се пресели во Швајцарија. Зеленски патувал во Женева во февруари 2018 година за да присуствува на роденденската забава на Коломојски. Радио Слободна Европа откри дека по тој роден ден Зеленски отишол во Женева уште 10 пати. Освен тоа, откако Коломојски се пресели во Израел, Зеленски 3 пати бил во Тел Авив меѓу октомври и декември лани. Не е јасно дали двајцата тогаш се сретна. И двајцата инсистираат на тоа дека нивниот однос е професионален и оти се базира врз работата на Зеленски.